Шест нови возила доби брзата помош во Скопје, а нови возила ќе добијат и неколку градови во земјава. Голем проблем се уште е бројот на вработени. Во моментов вработени се 40 доктори, 65 медицински сестри и 75 возачи. За екипите да бидат според стандардите за работа, на број на жители во еден град, потребно е да се вработат плюс 35 доктори и 12 сестри, велат од Здравствен дом Скопје. Ќе се распишат конкурси за прием на медицински сестри, а веќе во непосредниот период од следниве недели ќе се распишат огласите за прием на младите лекари кои што се лиценцирани и кои што во овој момент се невработени согласно новата измена на Законот за здравствена заштита. По наредниот период, како што каже и министерот, работиме на тоа да распишеме конкурси за да ги доекипираме екипите во службата за итна медицинска помош, меѓутоа и технички да ги доопремиме за да може да одговорат на потребите на граѓаните. Рековме и од тоа е бројка со која што отворено, за која што отворено разговараме во изминатиот период. 75 екипи е нашиот таргет. Во моментов се уште се работи на физибилити студијата која треба да покаже дали брзата помош ќе биде дел од проектот јавно-приватно партнерство. Не е готова физибилити студијата, економскиот оператор кој што го доби тендерот побара продолжување на рокот за уште два месеци, кои што рок сега завршува некаде во јуни. Месец врз основа на таа физибилити студија, која што јавно ќе ја објавиме, ќе направиме јавна дебата, која што впрочем планираме да направиме за сите веќе распишани физибилити студии. Од брзата помош објаснуваа дека работата е зголемена и има периоди кога мора да се пристигне кај најургентните ситуации. Како добар пример за работа, вработените беа посочени во случајот со автобуската несреќа кај Ласкарци.